Color Media, компанија одлучи оваа година, па и наредната, да организираме конференции поврзани со нашите магазини. Веќе имавме успешна конференција со Футо, која ни е втората, веќе профемена, чиј носител на цел проект е нашиот магазин Убавени и здравја. Целта е, доста веќе пишувавме, ајде сега малку да разговараме. Конференцијата е составена од 6 панела, во кои што ќе се фокусираме баш на женските прашања. Првиот панел се реномирани доктори кои што ги третира така наречените женски болести. Вториот панел ќе имаме жени мажи што ги викаме, значи овде ќе бидат женички професии се многу интересни, значи ќе имаме една поковничка, ќе имаме возач на автобус, ќе имаме возач на такси, неколку директори кои што ќе ги споделат сите они искуства како е да се биде на такви позиции како жена. Имаме панел за модата, имаме панел за убавината, за сексот и буквално сите оние теми кои што се интересни за жените. Притоа ќе имаме некои презентации за естетска хирургија, ќе ставаме ботоксчиња, ќе боцкаме маце, ќе делиме награди. Седно, сакаме едноставно да направиме конференција во која што жените ќе можат да се дружат, да ги споделат своите искуства и добри и лоши. И се надеваме дека оваа конференција ќе биде во иднина еден традиционален проект кој што секоја година ќе го организираме.